Денеска во нашето училиште не посети библиотека на тркала. Многу ми значи дека ќе читам такви лектири, книги. Многу сум возбуден што го посетувам ова комбе со библиотека. Мене во ова комбе ми се допаѓа најмногу што натре е прекрасно и многу нешто ќе научиш. И од надвор исто е толку прекрасно. Убаво е, као детска соба е, градинка, така ми личи. Као, не знам, многу ми е убаво и слатко. Прво ни дадоа вакви читанки и потоа во себе ги читавме. Натре влеговме, читавме книги, натре ни подарија овие книги да си ги читаме кога ќе сакаме. Интересно ми беше многу. Читав лектира. И одиме таму, си земаме лектири и ги читаме. Многу ми е убаво читањето и се занесувам во тоа. Колку многу читам, толку поубаво ми е. Многу убаво, бидејќи сите бевме на едно место, си читавме добро, си гледавме нешто добро на телевизија и сите читавме убаво, што бевме во камиончето. Многу добро беше денеска и многу интересно. Внатре читавме, гледавме театар со сенки. Сакам повторно ваква претстава да имам, пошто е многу добро за читање и да си гледаме, да учиме. Многу земји видовме и размислувавме и кажувавме како земјите се викаат. А денес научив планетите земји како се вртат околу. Текстовите ни даваат поука и порака и дека треба секогаш да си помагаме на еден на себе. На пример, еден другар, ако не знае да чита, ти треба да му помогнеш и дека треба да размислуваш со своја глава. Многу би сакала да дојдете повторно. Бидејќи многу е забавно и многу е прекрасно. Пошто многу убаво си поминавме натре. Сите деца треба да читаат секој ден.